Голем интерес владе меѓу правниците во Македонија за престижната 9-годишна функција за судија во Европскиот суд за човекови права. На 20 судии, обвинители и адвокати поднеле кандидатури за оваа клучна позиција во Страсбур, која ќе се ослободи по истекот на мандатот на актуелниот судија Јован Илиевски на почетокот на 2026 година. Меѓу оние кои веќе потврдија дека се во трката е поранишниот председател на Државната изборна комисија Александар Таштевски. Тој за сител потврди дека аплицирал за судиската столица во Страсбур. И поранишната директорка на Академијата за суди и јавни обвинители Наташа Габер-Дамјановска за сител вели дека поднела документи за местото во судот. Та и на претходниот конкурс влезе во финалниот круг, но комисијата тогаш го избра судијата Јован Илиевски. Во трката се приклучи актуелниот заменик директор на Академијата за суди и јавни обвинители Илири Сени, кој исто така ја потврди својата кандидатура, како и обвинителката Ленче Ристовска. Низ правосудните кулоари неофицијално се споменуваат и други звучни имиња. Судијката од Кривичниот суд Олја Ристовска, поранишната председателка на Врховниот суд Лидија Неделкова, која беше разрешена во 2021 година, како и апелационата судијка Габриела Гајдова. На конкурсот на Министерството за надворешни работи неофицијално се пријавили и адвокатите Туни Менкиновски, Јордан Апостолски, како и поранишниот член на антикорупцијска Шемси Салај. Најдобрите кандидати ќе ги селектира комисија формирана со одлука на владата. Во наредниот период, меѓуресорската комисија формирана со одлука на владата ќе ги разгледа пристигнатите апликации, ќе изврши интервјуа со кандидатите и ќе пристапи кон процес на нивно рангирање, со цел предлагање на тројца кандидати до советодавниот панел на експерти за избор на судии при Советот на Европа, согласно член 22 од Европската конвенција за човекови права, информираат од МНР. Кандидатите мора да ги исполнуваат минимум следните услови: да е државјани на Македонија, мора да уживаат висок морален углед, мора да ги исполнуваат условите неопходни за вршење на високи судски функции или да бидат правни стручњаци со призната компетентност, минимум 12 годишно искуство во соодветната професија, мора да бидат помлади од 65 години, мора да имаат искуство во областа на човековите права и мора активно да го владеат едниот, а пасивно другиот службен јазик на Советот на Европа, англиски и француски. Досега оваа функција од 1998 година ја вршеле судијката Маргарита Цаца Николовска, судијката Мирјана Лазарова Трајковска и актуелниот судија Јован Илиевски. Тамара Дичевска, Сител телевизија.